Љубовта кон физиката ја гаји уште од седмо одделение на часовите по физика, а потоа доаѓаат и првите учества на домашни и меѓународни натпревари. Сепак најголемата награда за младиот каменичанец Филип Митровски доаѓа во 2015 година, кога ја претставува Македонија на Меѓународната олимпијада по физика која се одржа во Индија. Моите почетоци во натпреварите по физика беа уште во осмолетка, односно кога бев во седмо одделение, започнав со интензивна секција по физика. Посетував доста часови неделно, каде што се образував од предметите физика, но таму секако се учи малку поопширно од наставата во физика. Моите почетоци во натпреварите по физика ми ги дадоа мојот наставник по физика во осмолетката, исто така мојот ментор кој што ме спремаше дома, воннаставно, кој што ми даде многу големи знања, исто така презнања за да положам понатаму, исто така да стигнам до овде. Исто така во гимназија започнав да се, исто така продолжив да работам физика и со мојата менторка, професорката Виолета Алексовска, успеавме да постигнеме неколку награди на натпреварите, од кои ова е најголемата награда, за да претставам Република Македонија на меѓународниот натпревар по физика во Индија, односно Олимпијадата во Индија, каде што јас сум член на тимот кој што е составен од пет луѓе, јас сум петиот претставник. Освен овој ученик кој што ја одбележа 2015 година со своето учество на меѓународниот натпревар по физика во Индија, меѓу чудата од деца може да се вброи и делчевчанецот Андреј Трајанов, кој како ученик во Општинското основно училиште Ванчо Прке во текот на изминатите години беше редовно меѓу првите ученици на регионалните и државните натпревари по народна техника, а својот успех го продолжи и како средношколец. Најголем успех за овој ученик е освојувањето на првата награда на саемот Технова Макинова. Неговиот изум 3D принтер повеќе од сигурно е дека ќе најде место на меѓународниот технолошки пазар. Многу нов модел на машини кој се користи во новиот свет на технологијата. Бара ли многу време, колку да вика? Па, бара многу време, 2 месеци ми потребно да го направам. Овие ученици, освен што ја одбележаа 2015 година, најавија продолжување на своите успеси и во иднина.